Quiero, quiero. Samsi. Duele. Samsi. Sam. Что скажешь? А, ранится. Да. Что скажешь? Кровь. Засунули. Никогда не казаться. Од мене бараш помош. Зедов на душе един куп од вашите. По шумот. Волци ќе ми изедам. Сакате да однесам дома на кафе? Да те легнам до мене в кревет? Јас не вечера са кревата останија. Вие еба, мамата. Вртете се сега како глуви кучки околу градот. Браќа сме. До пред две недели не зборуваше со мене, сега сме браќа. Сакаш да си ставам главата в турба за тебе. Што ме гледаш? Знаев, дека си продаден. Не знаев колко. До грло, до грло. И ако треба, ќе се продадам и души. И по уста, и преку глава. Зашто не ме боли газот за народните права? Ниту народот ги заслужува, ниту може да ги има, и ти ќе знаеш што да прави со нив ако ги добие. И затоа што не сакам да крварам како звер по планини. Отивко, Отивко, ти слуша. Ти слуша. Кој е? Никој нема. Уде сме само јас и ти. Ти си заклан. Јас сум здрав и жив. Немаме ништо заедничко. Ти ќе псовисаш, а јас продолжувам. Каде? Кај што ми е кеф. Кај што ми е кеф на други киро. Отам, Гавриле, отам. Се знам. Се знам. Отам. Ти сепак ме мразиш повеќе од што јас тебе. Нема омраза. Нема љубов, нема ништо. Остана само глава на рамења што се ниша. Бегај од овде. Се гледаме последен пат. Не слепувај повеќе в град, ако ще една ще видам, мртвот. Мртвот ще знаеш. Слушам. Плаче не запира. Малечко е. Кога ќе порасне, нема да плаче. Или ќе плаче тивко, никој да не го чуе. Што и да направо, грешам. Што и да помислам, грешам. Какви се овие младите ми? Лежење в кревет по цел ден. Гледање в таван. Раки. Два месеца не си измиена. Ушто да мочаш гаки. Можам јас и тоа. Знаеш? Знаеш кој ти ги пере гаките? Ти. Јас. Па што? Па доста е. Сакаш да се видиш во огледало? А не, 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 не страх ми од огледало. Уште 2-3 дена прекусила. Султана ќе се отвори еве. Еве овде. И оттука ќе излезе една црна змија, крилата свиткана околу душата.
ќе претне два-три пати како заклана и ќе се вивне угоре. Ја угоре, ја удолу. Угоре, угоре. Симам јас договор со Господ и не мешај ми се ти мене во тоа работа. Кој не ќе со мене не мора. Зачудена си што ме гледаш, а? Смеам да седнам? Мажите не се дојдени. Доцна е, ќе тргнат патроли. Како си, тетко Султанова? Добра сум. Ќе си умрам за некој ден. Рене, имате син. Уште си убава. Што сакаш? Од тебе ништо. Од мене веќе нема што да сакаш. Зашто дајди? Ако пречам, ќе си одам. Киро, едно време беше учителче, а сега си станал голема ѕверка. Помагам во учуматот. Кај турците. А, во учуматот. Си палел и си жарел. Си го викал и сина ми ефта на сослушување. Сите ги викаме. Тој мисли само него. Не, не. Многу се исплаши. Нема зошто, јас сум тука. Вие сте чисти. Поапсивме што поапсивме. Ти море мочко ни заеден и ти ми стана човек. Се замеша во свет. А каде е брат ти Гаврил? Жив ли е? Чув дека бил еден од водачите на востанието. Ветрушки неписмени, пцујат на царот, креват во станија секој два месеца. Е, ако га бевте мали, бесевте мачки по дрвја. Ти, тој, Ефто, Михајло. Ни мачкавме мас и црвен пипер на лепче со старите ваши крсти и крстејца, Бог да ги прости. А сега се испоганивте. Да, ја имам младоста, да, ја немам паметта. А што ни фали, тетко Султано? Пердуви па да летнете. Не мешај се тука, тетко Султано, не разбираш. Тука ти се измешани интереси. Руски, австро-унгарски, бугарски, српски, грчки, англиски, француски, турски. Болесно ќе ти смеше да ги избориш кои не се. А кои се нашите интереси? Кој сме ние, кој ги прашува жабите, кога ги покриваат барите? Изменете се времењата, тетко Султано. Нели, Рене? Како се вика детето? Боге. Се вели да ви е жив и здрав. О, Ефто! Здраво, Ефто. Деле, не плаши се, подруга сум дојден. А, сега се мразиме, а? Дојдете со брат ти Михајло кај грчкиот трговец Кир Панајотис на еден договор. Рене! Рајне! Довидување! Што бара овој овде? Дојде. Зошто го пуштивте? Не тропаше на порта. Портата се држи заклучена. Твоето бивше либе се шетан из манастиров како да е него. Моето бивше либе или твојот бивш прв другар? За вчера лежеше в затвора, се се шета со клучовите од затворот околу прстот. Чив газ лижаве. Убив магарето. Не најде. Скрши нога преку планина. Како ќе одам утре, останам ште многу сток.
Зема друг хираджия. Ce mu pominem? La treșta. Tako na kutre ce mu pominem? Sare da bare. Pari nema! Sto tebe ne zboruvam! Ajde, ajde, turi, turi. Slušna, utre rano da go nosiš. Ehe, lati života te lati. Dobre, pogan jazik. Malku, malku, kako komu će mu padne na um, psuje na života. Za se životot im je kriv. Nema den, mori da se vratam doma, nešto da me se slučilo. Bole, starč, dolg. Ova se rasipala, ona se skršila. Če vlezam dola i samo se rebram, samo čeka. E, odi voka lugeri, pa bidi miran. Boge, cel dan gori, ja skažu vam na tatkomu, a ovo je lut što sam mu kažala. Sakaš lubenica, deselki. Kakva lubenica, mori? Samo semki to stana. Da imaš je barem kura za slatko. Ajde, ve, ništa ne razbiraš ti, ve. Ora, razbiram, razbiram, ja se. Samo se prašuvam do koga ke molčam. Do kraj, cel život. E, ke vidi me tam. Cel život. Ke vidi me. Gometeš je manastiro denes? He? Gometeš. Gometeš je. Odi, odi se ti ušteneš, zati se za žočkata. Ako ne ti se dopađe ovde, odi celo tamo kaj majka ti umri od glad. Ako dojdoh ovde za da bidam sita do sega ki si otirev. Pak nemam izborovate denes. Te našla patrola na grobišta nekoje noki. Što? Če te zatvoram doma. Slušaš, cel život ni spenđer će da ne zirneš. Što majka baraš na grobišta, bre? Će pomisla da ka nosiš hrana na voštanici, da ja ske okrkam. Ama, živa duša nema po ulici. Samo kući, kući. Ej. Sretnav, jedan angel, artist. Što raboteš je denes? Prenesem vreće za Turci do vodenicata. Za 7 groše. E pa toliko mi dada. Ništo ne ti dale. Će pobaraš koliko što si sramotil. Ne daj da te lažat me. Dobro. Što dobro, što dobro? Sekve den isto. Aj, zemem me da rabotam so tebe. Te zedov pa se usrećim. Što da zemem, re? Nema kuće za što da te gasne. Zverojna, majka. Kamen da rodev barem će možev da sednam na nego. Sediš, sediš ti, sultano, sediš i na nas. Če vi sednam, ja si na grobot, sinko, če vi sednam. Ti nesi so site, mori. Вие сте со сите, па види на што личите. За одење ме надодевте, за зборување ме надзборувавте и пак за жалење останавте. Шетам, на вечер. И само чекам некого да сретнам. Нешто да се случи. Смислам, само нешто што не се случило и си велам, ако не свртам во вас окаче, нешто ќе пропуштам. И ќе свртам. Ништо. Бев на свадба. Имаше таму турли, турли јадења и пијачки. I zurli, i tapani, i vesel bi do tri dena. Na treti den trgnav nazad doma i zjedav za vas manđi slatke noću da vi donesem. Arno, ama, ovde na pragot me sretna besni kućija, drž ne daj, drž ne daj. Se mi isturjevo jazat, pokalta. Proste te, ništa ne li donesu. Hej, to znam lek, ti napravam krilja da go donesu.
ќе оздравиш, а ќе изградиме нов манастир. Ефто ќе земеме да ни направи столаријата. Од ореово дрво на мачкано светнато, а долу церги ќе се скае рајна. Пред црквата чешна, нови столни, мирлен вода, во мазни. А внатре, внатре ќе насликам благовештени, огромно. Сета површина, златна, а погробица голема, голема, со златен ореол, сета во црвено. Архангел Гаврил, помислен из Теодора, цврсти крилја раката. Испружена коне и носи вест. Нешто ќе ми каже. Тече крв по сокаците, затворите полни глад, сиромаштија. Секој станал против секого, братот, брат, од родину. А ти? Ти диваниш за нова црква в недела наутро. Столаријата ќе изгледа црви. Чешмата ќе секне и ќе накотат полноглавци. Благовештението ќе потемни, ќе се излупи. Архангел Гаврил ниту ќе стигне до Богородица, ниту нешто ќе ѝ каже. Ќе остане така со подадена рака и со подзината уста. Селаните, селаните ќе гледат угоре и ужас. Ужас. Бог. Хајде со мене. Хајде. Каде? Хајде, хајде. Иди. Каде? Никаде. Вие сте тие прочуени дзидари. Господин Киров е препорача за една неодложна работа. Вие живеете во конаците на манастирот Света Богородица. Добро го знаете. Со дозвола на турските власти во тој манастирот Божич ќе биде воспоставена грчка црковна власт. Потребно е до тој ден во манастирот да се живописат фрески. Нив се разбира, ќе ги сликаат наши луѓе. Од вас молам да ги малтерисате дзидовите. Би сакал да почнете веднаш, утре наутро, и да завршите што поскоро, за десетина дена. Нешто нејасно? Ке работите джабе. На турскиот кајмака му должите 22 дена ангарија. Тој љубезно ве отстапи. Манастирот има фрески од памти век, зошто мора нови? Старите не одговараат на новите потреби. А, кои се новите потреби? Знаев дека ќе дојдеш. Елена! Ти си... Зафатени сме, Елена. Каде беше доста? Значи? Значи, договорено. А кои се новите потреби? Светците се светци. Ефто, ефто, тоа е исто, светците се светци. Ама ефто, тоа е исто. Одиме. Добри ли се? Ќе видиме дали се способни, дали се добри, не ме интересира. Треба да се внимава на Велков Бугаринот. Има некакви планови околу манастирот. Планови? Какви планови? Не знам точно, но... Што не знаете? Точно знаете не точно. Тоа е опасно. Пред 14 години од Охрид беше исфрлен грчкиот владика. Кој е вашиот став? Одлучноста се развива како мускул. Морате да вежбате. Вие се сомневате во мене, Кирпане Отис? А вие не се сомневате во себе, господин Киро? Ако сакате да учите, одберете еден учител. Тројца ќе ве учат различни работи и нема да научите ништо. Јасно? Да, да, да. Го најдов.
se lutiš. Postoje mnogo guba. Nikada ne ostanu vame dolgo. Mešam i minja mesto. Kada je ova? Kada sme sega? Ćira, ti si? Što praviš ti ovde? Pa gde si, Ćira, sunce li ti jebem? Ajde, baci to. Ne se poznavame. Ne sum veće sos. Si ja plativ cenata. Ostavete me namira. Što sakaš? Pa dojdo da te vidim, donesov novi materijali. Ne sum veće učitel. Ne mi interesira. A ti interesiraše koga dobivaše carski dukati? I nemoj da mi objasnuvaš mene, Ćira. Piši u Beograd, pa razjasni se, brate. Zašto u Beograd? A ti ne si odgovoren. Tamo se odgovornite. Ko je pušio ovde? Ova je zatvorena kafejana. Sum vlegol ja si na pozatvorenim mesta, Ćira. A među drugo to se zapozna Fisoka i Makamot. Me vikne na partija karti. Dobrovečer. Počnu vat utre na otro. Ne uspijem da dobijem ušte nekoj den. A, mamka ta njegova Grčka. Ne dela. Ne me zapozna so gospodinov. I jas nego poznavam. Ostojić. Neobično mi je milo. Kaj makamo te mi kaže da kad ima me društvo? Ni mene. Ni mene. Vi ste trgovec? Da. Imate stoka? Da. Stignavte izutri na vas Sokola? Da. Srbin? Jest. Na sreću. Da, hubavo, hubavo, hubavo. Pa kak je gospodin Obramović? Kaj makamo tu uživa da se druži so ljudi od onije državi so koji Turcija što tu povojuvala. Kako rekao ste deka se vikate, gospodin? Popelkov. As neka za Hristova. Se nadevam deka i na karti ste vaka samouveren. Šte vidime, šte vidime, šte vidime. O, kaj makame. Dobra večer. Dobra večer, koji... Efendiler Tintin. Bakçeler deyim brişak, bakçeler deyim brişak, boy uzun kendişak, boy uzun kendişak. İçi gönül bir olsa, içi gönül bir olsa, ayaramaz padişah, ayaramaz padişah. Tin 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 minik hanım, tin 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 minik hanım, neler istiyor canım, seni seviyor canım. Tin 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 minik hanım, tin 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 minik hanım, neler istiyor canım, seni seviyor canım. Aşk olsun. Aferin, aferin. Aşk olsun. Aşkter ve çöpek. Gospodine Ostojić, vi veće se zapoznavte sa gospodin Velkov Pop od Bugarija. Gubi od mene na karti nekoliko dena, pa rekov da ve viknam i vas da se težite međusebno. Go viknav i Grk od samo toj neširi poznanstva, razgovara samo vo četiri oči. A sega birajte oružje. Bridž, šnap, sedumka, tabla, ajnc, džandarbere. Mene mi je se jedno, kaj makam, efendi. I mene. Sedi već opet da pišuš. Pušite. Da. No svoji. Merci. Stoji da izberete, gubite raspoložen sum. Dupev.
Да ми е да се напресам во ладовина се што е женско да се собере во ред и само да се насрдуваат и да си оди. Да сум начисто, да знам, сите сум имал и да не му ја мислам вече. А и тоа пусто имање. Мене ми е еднаш да влезам, да бутнам глава, попе, па после не важна. Ей, Кркот добил манастира. Ќе добијат сите што се добри, што не избиват напред, не заостануват отзади и не прават неред во средината. Абе, пуштаме да правите што сакате ни царството, а сега се буните што имате меѓусебна конкуренција, пише таба. Каймакам, ефенди, јас сум овде на поминување. Сите ние сме на поминување. Знам, ефенди, знам, но јас се бавам со научна работа. Бил научник, Каймакам ефенди. Па добро, какво проучавате вие, господин Остојчев? Проучавам сестрину вам шљиву, проучавам. Абе, напијте се нешто на моја сметка и не влечете ме за јазик табла. Вие од нас очекувате да ви попуштиме во играта, Каймакам ефенди. Напротив, очекувам да играте како да имате шанса да добиете. А зошто се сомневате, Каймакам ефенди? Јас не се сомневам, јас не верувам, јас знам. Ајде, наши сме да не се лажеме. Вие сте овде да ја капарите душата на рајата. Ако, се додека јас дупам, не ми е гајле кој ги држи за рака и кој им пее под пенџере на тие што ги дупам. Екзархијата не се меша во боговите. И онака луѓето порано или подоцна доаѓаат и молат да им отровиш џамија. Ако бидете вие и натаму на пропатување, правете што сакате, само немојте царот да го пцујете табла. Не ве разбирам сосем, Каймакам ефенди. Ништо, и онака не може се докрај да се разбере. Каймакам ефенди! Да, простете, вие зборувате како јас да сум стрвинер. Па добро, какво е тоа капарење? Не се капари свое! Ова се мој душ! Добро, вие сте власт. Секоја чест, ова е ваша држава, но наш народ. Зошто ме гледате така? Е? Го правам она што ми налага мојата вера. Мојот ум! Моето срце, моите недлабоки уверенија. Јас не сум касат, подјаволите. Јас само го заштитувам она, што веќе никој не го чува. Имам 1000-годишно право на ова. Јас не сум вчерашен, не сум случајно овде. Добро се, какво ме гледате така вие, бе? Постојано ли ви се чини дека некој така ве гледа? Не, едва и добивте независно, сега сте уште нападни. Ви влегува странци од сите страни. Вашата држава висиња, странски капитал, като Марсал висиња. Ајде, одете си дома и гледете си ги вашите работи. Не шетете наоколу како гладен пес. Ова се веќе изгубени нерви, Каймакам ефенди. Имам јас нерви за сите вас заедно. Имам. Знам, но немате доволно за себе. Ај, какво искате ли од мен? Ајде, фрлете карта. Баци карту, бре! Табла. Соледен камене, седјете си на бурата. О, те се чуј, те се чуј, попе. Бојрон, Каймакам ефенди. Аферин. Кој си ти, бре? Дотка. Не, господине. Не дотком, само не можам да одговорам на директно поставено прашање. Како? Нека каже нешто за себе, Каймакам ефенди. Да. Како го пуштиле овде гора? Да. Гледам кафеана и влегов. Нема жива душа, прашувам, има ли овде луѓе? Луѓе, има ли овде луѓе? Старецон вели, нема. Има ли едни горе? Само ти таму не смееш.
E bas si rekov da vidam so kogo ne sme angele, artista, žongler i hiromant. Što toku pristigne po vaše to živopisno mesto, pom so raznovidni, svojevidni, interesni pečatoci. Nema ljudje, kafejanite prazni, fino, čisto. Deli pope. Sme se videli ti i ja sporano. Dobro, sakav da kažem, ne verujem kaj makam, efendi, ne verujem. Da. Abe, poznat mi se gledaš. Ljudimo se slični. Dođam od Solun. Tamo imav krajno uspešni nastap i poznatite solunski lokali i okolnite primorski živopisni planinski mesta. Razmislovav da li da trgnam na jug so brod za Amerika ili na sever kon Francija. I se razbira Francija pobedi. Paris e Paris. A Stambol. Nevažno. Nego znam Stambol. Ne subim na zapad. I pa Stambol je na zapad, na istok. Točno. Na vistina. Nemam orientacija. Istok, zapad, se isto. Ne menuva ništo, ne li? Ja su malku zbune, dolgo patuo. Fa konečno orientacija. Što kemu je na čovjek orientacija? A se može i bez to. Ako čovjek saka nekada da stigne, ke praša štom trgnao, ke se snajde. Zašto ne napraviš priredba u mesto? Čekaj, priredba, ne? Priredba? A za kogo? A za nas. A koji ste vi? Kako? Atencion, žedali mu ni te diplomatik. Mislim, so golemo zadovoljstvo, kajmakam efendi, so golemo zadovoljstvo. Dovidovanje. Ej, od koga su ma i zašto su? Kade otidoa luđeto? Majka mi, tatko mi, brajčata, sestrite. Čuvav me пчели, зајаци, ранефме стока, работевме земја, јадевме пресен леп, пиевме чиста изворска вода. Зашто лажеш, Мурј? Зашто лажеш, а? Зашто лажеш? Што не кажеш дека никогаш ништо сме немале? Дека никогаш ништо нема ни да имаме? Sleči ruvo srdalio, stavi ruvo gajlelio. Ja sam živ, a? Ja sam živ, živ su. Živ su. Živ su, moj bajko Arno, ne znam što da pravo su to, a što sam živ. Si se nosam sebe si kako tovar. Nemam ja zgajlje, nemam ja zgajlje, ni za vaša tavera, ni za vašite freski. Mene me mači moj od život. Koga me boli zap, samo mene me boli zap. Niko je ne može dotiti da go izvadi na mesto mene. Toko tako ne bilo pišano. Ni možemo u gore, ni možemo u dolu. Ti samo ubavo zboruvaš. Dede, kad se slušam, mislim, sve je točno, sve je tako. I što prestaneš prazno. Fak, ništa ne mi je jasno. Fak, me boli glava. Ja skažem što kažem, ne? Kaži pankama, čuj ne i nas! Koga me? Koga da go čujem? Tebe da te čujem? He? Što si se stutkal? Ako se umrem za žena, da te ženim me! Efto! Šta je to, me? Šta je to? Šta? Hajde! Hajde, izde goje nadvor! Izde goje nadvor da spiješ kako kuće! Nadvor, maš! Efto! Ostavi go! Efto, ne možeš tako sa čovekot. Možemo li? Možemo. Ne sakam poveći da čujem ni zvor. Tatko vi poinak uve učeše. Znam što ne učeše, bre. Kaži što ne nauči.
Може би јас бе сакал манастирот повеќе од него. Може би мене ми се кине сето повеќе од неговата. Ајде, ништо не разбираш ти, бре. Не разбирам, синко. И не знам што мислите. Ама гледам што правите. О, Господе Боже! Сите ми мраза. Сите ми се грди, гадни, ќтучи. Светов ми е нејасен и мачен, алеб од горшив. Смилуј се, Господи, и поништи. Направи ја оваа година 1878, последна. Што ќе смети вакви? Сврти ја земјата наопако. Наполни ги дупките со вода. Наполни ги дупките со се што е живо. Па пушти оган да ги засмрти. Пепел да ги стори. Па ветер да ги разнее пеплиштата во црни неба. И така да биде крај. Па пушти вода да ги измее трагите дека некогаш нешто лазело по земјава. И така да биде волјата Божја. Да останат само камен и вода. Да се тријат еден од друг. Бесконечно во вековите што идат. И така да биде волјата Твоја. Амин. Амин, Господи. Кој си ти? Ти кој си? Ти имам пиштол. Јас сум Михајло. Крени ги раците горе. Заврти се. Што бараш овде? Дојдов тука да спијам. Го знаеш манастирот? Да. Има ли некакви шуприни под зидовите? Нема, се е цврста дула. Ти да не си поп? А не. Јас сум Архангел Михаил. Не ми личиш. Па кога си го видел? Немаш крила? Имам. Не се гледат, имаш ти. Немам јас ништо. Имаш. Не ми личиш. Па вага, со врзани очи и раце никој не личи на ништо. Еј, одврзи ме. Еј! Еј! Боже, што се окомили сите на овој манастир? Еј! Сиржини ми треба да знаеш. Не смееш, епто. Се плашам. Ке одиме до кајмака, но цеке му објасниме. Не смееш да почнеш да мачкаш. Мислиш? Не смееш, епто. Жив ти Бога. Одврзи ме. Што е? Што се каже? Што се каже? Да не сакаш да летеш? Е, што ти е, човек? Што е? Што ти е, човек? Две педијаже, не може ни да мрда, ни да...
Idem gledaj. Sum Angele, artista, žongler... Mnogo mi je Gajle. I hero. Ama ti se pogodil, brati. Te vrzal, a? Ej, ja si imam nekoj kumine i site gi potopav. U mnogo mrča. Da. Ovo je manastirat, a? E, duša mi izveze, dure se gačim. Ne se reku popusto, zelnik saka mas, a freska saka gas. Da, da. Gledaj. Premačkano? Ako da ako? Ako. E, miele, miele. Se premačkuvat sela, gradovi, državi, narodi. Ne buni se, miele, ne psuj na carot, psuj se sebe si. To je najmnogo go veseli narodot. Freski ti ima duši. Pogledni gi srce. Gledaj. Molčat, se smeškat, se ime jasno. A ke te snema na pravda Božja. 7 години во затвор, 2 во лудница. Ова да не мисли, ова да е полно, овие да не работат. Ова да не мисли, ова да е полно, овие да не работат. Ајде заедно. Ова да не мисли, ова да е полно, овие да не работат. Ова да не мисли, ова да е полно, овие да не работат. Е, ангеле, ангеле, на шоре дојде. Лисицата се прави пиле за да не ги уплаши кокошките. Што ке речеш? Ти на се во ова панта, а? Опа! Ова е панта. Ајде, панта. Кажи му здраво на Миеле. Кажи му слободно, не плаши се. Миеле е наш човек. Кажи му здраво. Ајде, ајде, панда. Ајде, кажи здраво. Ајде, де, кажи бар нешто. А? Ајде, шепни ми и кажи ми што ти. М? Како? На вистина? Ама нема. Ти тогаш дома. Ајде. Не бил разположен. Уште само него гнява. Уште само тој ми остане. Ке одам. Каде? Таму. А кај спиеше синаќе? Тука некаде. Ја живееме во конаците, да ја спиеш кај нас. Би дошло само да не ми избрка брат ти. Ај се дали. Што се работа од дека? На работа. Кој беше ти? У Ангеле, еве имам документ. Не ме интересира. Чувај се, знаеш? Што, што? Чувај се. Знаеш како губили некого? Не. Шише ракија во газот. По 2 сати ракијата ја нема, човекот мртов, никој не знае од што умрел. Ајде, мораш. Одам, одам. Ти остани овде. Јас сум поп Велков, поп од Бугарија. Одбивате да ги премачкувате фреските. Вие сте мал светилник во ова мрачно море. Вашиот чин ќе го спаси светот оној ден кога ќе се делат оние кои хулеле од оние кои се приклониле кон Бога. Што да правиме? Вие сакате да ги спасите фреските. Манастирот, верата,
Svetot, dete moje, vije go poznavate za najetot Zografski. Da. Ima li način da se one vozmuži ova, da se rasipe Malterot? Nema. Samo jedno me teši. Фреските не се уништуваат. Остануваат под Малтерот. Еден ден некој ќе ги врати во живот. На кркот му се прса. А што ќе биде, ако има време? За новите фрески да бидат трајни, оние поднет треба да се исчукаат со чекан да се сивне си од стар Малтер. Тоа значи да се соголи цидот до тулата? Да. Отлично. Благодарам. Многу ми помогнавте. Ќе се видиме пак. Ќе се видиме пак. Киро, Киро ше тата рами и на вечер по манастирот, што се случува, власте, сторете нешто. Еве, Попов е против уништувањето на фреските. Слушай, ќе одам до Хаймакам, од секи му објасни. Имаш 6000 лири? А? Ако немаш, тешко ќе успеш. Или моли го Господ, кај не го е джабе. Ето, ефто, си бил еден поп, си имал едно куче. Кучето му псојсало, му направил споменик, на споменикот пишувало си бил еден поп, си имал едно куче, кучето му псојсало. Му направил споменик, а на споменикот пишувало си бил еден... Еден чира. Добио благодејање. Био српски учител, па био српско-турски рат. Турците го затвориле, а сега е турски джандар. Каде се парите за поправка на покривот, чире? Кои пари? За покривање на покривот Света Богородица издадени 50 дукати царски од буџетот за вонредни потреби. Указот извршен од министрите за просвета, црковни дела и финансии. Па покривот е поправен? Знам, знам. Го покрил попот и свештениците парите каде се чира. Е, каде се де? Ај, па тогаш почна војната. Ми ги зедоа турците кога ме улапсија. Ова ќе го подпишеш. Си примил. По 50 примероци од српски буквар, прва, друга и трета читанка, Сабране молитве, мали катахизис, мала свештена историја, мали земљопис Србије и Турске, мала српска граматика, писмени састави и псалтири. Не подпишувам јас ништо. Овде, чира. Добро што направам со нив. Питомци. Најди питомци, чира, па дајм ги нив. Ќе те пријавам на Кајмакамот што внесуваш илегално книги. Веќе ги пријавив, чира. Илегално. Кој си ти, бе? А? Пушти. А, нешто ми те мачи. Ти си вештарка. Михајло собира разни маченици. Како не би е? Ќе го изедат. Да. Ракичка, сакаш ли? Мезе имаш? Немам. Е, нејќам. Ракија без мезе, маш без пари и жена без цицки, не оди. Туку ај, дај. Ај. Ке си мезнам од джигерчево. Ти се миеш ли? А, не се мие тоа. Цел живот ја протинјам раката низ газе од кокошка. Ја фаќам за клунот и го извлекувам клунот низ газот. А тука, бога ми, се валкаат рацете. А,
koji tepera to da go praviš. Dva života nema, bez jedan ne se može, a samo su jedan ne odi. Aj, što krećeš, Panta, ti na cijela ova rabota? Leka noć, Panta. Mora marš, budala jedan. Panta, bidi malko pokulturen. Ajde, ne adi gomna. Panta, Panta, pa nemoj taka Panta, pa ke se popravam. Žim Jašimov, ajde doma. Doma, džubre jedno. Se koja večer mi se luti i me ostava na cedilo. Evdina, na, ole. Gi spuštil železnite kepenci. Валканите си легнуваат на вечер валкани со чиста совест. А чистите се трија допоја за да ги сибнат од себе замислените греови. Мијеле. Мијеле. Решивме со мајка ти да се прижениме троа. Да. Знаеш како е? Тешки се времињата, ама та ке го извади својот чез. Па ќе одиме во Битола на бира и локум. Па после ќе тргнеме. Море, ќе одиме во Битола, ќе пиеме пресна вина, музика ќе свири. Браво! А после до Солун. Под Солун до Митровица. Нема пари, бе. Па после назад дома. Оти нема пруга, а не оти нема пари. Ако ви чини, ако не, јас јам и други понуди. Кажи. Султано мори. Кажи, суте, љубиш ли ме, мамиш ли ме? Ил со смен се подигруваш да ти мине времето? Аморе, ангеле, аморе, лудо, младо да ти право кажа. Мајка ме јармасала за едно лудо, младо, за едно лудо, младо, што не го љуба. Јај ми тога се здрави. Извинявайте. Полека бе. Пардон. Мијеле. Можевме да викнеме овде уште два тројца, има место. Сега, сега. Ти реко веднаш да заминеш од овде. Каде е бие? Отиде. Дојде да се поздравам. Село гори, баба се чешла. Оди си. И ке си одам. Само се молам, немој да му сториш ништо лошо на мене. Друго нешто да кажеш? И немој себе си да си сториш нешто лошо. Нема ништо полесно од тоа човек да си го уништи животот. Поздрави го Мијеле од мене. Што се работи?
A, ti si ušto ovde. Dobro, što praviš ti ovde? Pa... od drvo noze. Ode mračno, gospoda. Ja se ovdje bi napravila golemi francuski prozorac. Kempare, otis. Da ga odložim ova za utri. U tri na vas ite imame rabota. Pa što neka... se kačuvame do veka, ima kam efendi. Za da uživame vospuštanje to, Pope Veljković. Kako sakate, gospoda? Ja sakav samo nakratko da ve zapoznam sa to što će se raboti tu, kad takov je redot. Kada je drugi od rabotnik? Odbiva da raboti. Koji odbiva da raboti? Mihajlo. Kada je? Če dođe. Sve. Angere! Angele, ti si ušte ovde. Koga će praviš priredba, Angele? Koga? Koga? Ne možem. Me boli stomak od kajmaka me se. A ti već je ne dotkaš? Koga su mi dotkal kajmaka me? Ajde napravi priredba svega. Ovde? Ovde, ovde. A kako? Ovo je manastir kajmaka me se. Za tebe je manastir, za nego ništo. A za tebe, Kiro, što je? Ajde, ajde, gospod je golem, teško se nam reduva. Da, to je negotera gospode iz reduva, tuk u mene. Ajde, le, gospodine, pošli, pa pošli, ajde, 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 ajde. Ama, što sakate od mene, luge Boži? A ona što si go imal na turneja, a? Kakva turneja, kajmaka mefendi? Kame! Predstavata mi počnu ga odmah. A da ovaj pobegna? Ću gobe sam. Zajazim ću gobe sam. A makaj će me ga. Ajde go! Gospoda, gospoda, ova veće moja ta prva točka. Nenadajen skok. Toj vam mi se stori nagolni vi iznenadi. No meni mi je sosvema normalen odam na gogotve vo sebe. Vtora točka, gospoda. Angele, što je ovo? Gluposti, kajmaka, mefendi, gluposti. Samo ti ostane nekaženi. A umnite rabote se zaboraveni i izližene do potreba. A svega, vtora točka, gospoda. Vtora točka, dedikal i kanal. To je za jedan čovjek što se vikao dedikar Ikaral. Sa nego pogrešno se misli da je bil dvajca ljudje su ime Dedal i Ikar. Ta nevistina naročno je proširil nekoj si Italijanec, Leonardo, Deži Vinci, na jedan sobir vo San Stefan. No jas naučno sam dokažal da ka se raboti za jedan jedinstven čovjek i ta vistina kizde sam pred svetskata javnost na Berlinski od kongres. Znači, gospoda, dedikar Ikaral. Dedikar Ikaral se rodil so krivo na leva taraka i so djule na desna tenuga i so njih si igral. Živel v oblasta Skagerak i Kategat, kada što mnogo studelo, pa mečtel nekoga až dotide poblisku do sonceto, no ne znal kako. Jednaž, bratski se dogovoril so Đuleto, da ne mu pravi težina voletanjeto, i trgnal. I trgnal, gospoda. Letal, letal.
Letal što letal, ali nama to ne znalo da Đure to bilo potplateno od nekoga. Prvo da go pušti da letne, a posle da mu stežne. I tako bilo, gospoda, dedikar i kral se srušil vo finjan zemlja Makedonija. Se natrlo vrđu Đuleto, počeo da go kara, da go tepa, ali nam Đuleto ga je pokušalo zabiti, počeo da vika. Aj, hej, diplomate, ki budi ti, žitar imunitet, diplomate, ki hrabe, diplomate, še si budi te. Diplomate, dokonu mazlan var, diplomate, dokonu mazlan var. I tako, dedikar i kral, gospoda, сега се шета ни светот, скара со Ѓулето и гледа како му се суши, како му се суши крилото. Благодарам. Благодарам. Ба што благодариш, Бено, што благодариш? Завршив со точката, Кајмак Камефенди. Ба каква точка ти со овие точки беше на турнеа? Да, во солун? Да, повторам. Ба какво повторување? Па дај нешто друго и малку посмешно, па мене ништо не ми е смешно, мене. Слушай ти, знаеш ти некои маги? Нешто со топчиња, нешто вака низнос, низуш, низ. Панта, господ! Па тоа, бе! Напоте! Значи, господ! Панта! Хајде, Панта, але, оп! Панта, хајде сега! Але, оп! Панта, разбуди се, Панта, хајде! Але, оп! Панта, разбуди се, Панта! Беше жив. Мија не зна. Жив. Вие ми ја подпишавте казната, Кајмака Мефенди. Не се сеќавате? Бевте пијан 7 години во затвор, 2 во лудница. Тоаѓам пеш од Стамбул. Гледам целото запалено, луѓето заклани. Требаше веднаш ножот. Со магија не се убива. Дајбам! Мама му дајбам на турскиот цар! Мама му дајбам! На турскиот цар! И на големиот резир! И на сета царска вода! Носи го на буништи! Ангел! Ангеле! Жив беше. Убивте. Ти не стрепеш да ги мачкаш фреските. Ова не е слој боја, ова е дзид. Сликано е на влажен малтер. Дзидот се исуши у јафпил бојат. Ова е се едно цврст дзид. Сликат пред надре како и надвор. Се едно.
Premačka je sam malter! Zašto se gušava i se dušava gore čuvame. B! B! Ovo slovo je buzno zašto se merdive i se dušava gore čuvame. J! J! Ovo slovo je jazično i gušno zašto sredem od jezik od go podigavlja su dušava dava me glas. Kako znam? Ovo go imam. Kako se vikam, angele! Ako pod ovije freske ima drugi, a pod njih drugi. Kada se vistinskite? Koji se mojite? Ako pod ova ima drugo. Pod ova ima drugo. Pod ova. Pod ova. Što ima? Kada je Mihajlo? Kada je Mihajlo? Vi krigi pobrzili kad dojdak. Strpite se, gospodja. Razgovaram. Ajde. Idete tu. Ne ti onaj u hrane to. Treba da ga vidiš moje to. Vatina. Aleksis. Ajde. Se rodi sa cipalkom u glavata. Čer. Trebar go gi otvori oči ti... Cipate mi se vovleće v oči. Lajne, da, poteče mi se njegovni mislav. Ke ovo slepi. Možem se rasperam. Takva ne higijena, takva ne greža. Ke go zemom njes. Lajne. Nikni ljubčerko. Na moja odgovornost. Ja se možem da platam. Ne gledaj me tako. Ajme. Rodila majka junaci. Da nese prazni sokaci. Čekam da dojdete pa da si odam. Da ne dade gospod da se izgubite po beli drumoji. Sveto ti je za onje što go znat patot. Za drugi te je zatvor. Vev na svadba imaše tamo curli turli jadenja i pijački i zurli i tapani i vesel bi do tridena. Na treti od den trgnav nazad doma i zedal za vas manđi slatke noću do da vi donesam. Ar nama ovdje na pragot me podbra besni kućinja, drž ne daj se mi isturija vo jazot, vo kalta. Prostete, ništo ne vi donesu.
noge da si kupim sreća. Pregarnete se, vardete se, niko i nema da ve vardi. Kaki, sve će bude dobro. Ali sme hrlale su kamenja po gospoda. Имахме дете с Елена, Алексис, кретен. Го оставихме во некоје село, ќе биде селски будала. Таа мисли пораснал, го наоѓа во секој град. Овде си ти, постојано прашува. Не презирајте ме, искрен сум. Вам ви се гади од мојата искреност. Ни треба туѓа голема несреќа за да ја споредиме со нашата мала несреќа и да се почувствуваме во предност. Да. Јас сум добар човек. Ако треба да ви ја скинам главата, ќе ви ја скинам. Благодарам. Не работите веќе во манастирот. Наутро доаѓаат мои луѓе од Грција. Господине Панајотис, знаете да летате? Збогом! Што ни е дадено. Затвори ги очите. Нема, не гледај во мене. Не проверувај дали те гледам. Така само се држи стража. Олабави ги раците. Олабави ги. Затвори ги очите. Ајде. Речи, да. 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 Е, ајде де. Па треба малку страст. Кажи ми нешто што никому не си рекол. Големиот везир.
40-та царска порта. Овде, овде во темелите, лежеше мртва тука цел живот. Не знаеш, не знаеш ти за мојот очај. Цел живот зиркав ни спенджаче. Да не видат дека гледам, да не пречам. Цел живот на штрек. Ги слушам другите. Имат право. Го права ми оно што не се бара од мене. Јас сум својот джелат. Ја заклучив. Ја заклучив вратата. Да не можат да влезат. А самиот. Самиот не можам да излезам. Мајко, мајко, како ќе живееме вака? Како ќе живееме вака? Како ќе живееме вака? Се фата заедно, ето го третиот ръч. Отзади се нож. О, о, Киро, о, Киро. О, мислев, јас ке видам тој. А се фати во крвави партали. Летај, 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 Киро. О, сите се правите, се знаете, што е милото, што е зината. А никој не знае да заврши реченица. Не знаеме ние. Ние сме прости. Ние во ништо не се разбираме. Ние во ништо не се мешаме. Една војна. Друга војна. Србија доби автономија. Ох, Црногора. Доби автономија. Руманија. Доби автономија. Бугарија. И независност. А ние останавме на зелена гранка со клетвата Адамова врз главата. Ти, ти си Карл Јаловин, скоро ти не си тук, ти се штедиш за некој по-добар живот.
И никой ще го минува. Моста до един пазар. Не се сетява дека Карпош еднаш висел таму набиен на колец. И се додека тоа се забора, Карпош повторно и повторно ќе го набиваат на колец. И нас заедно со Олег. Бог да ја прости. Дојдов да ви помогнам да го ископаме гробот. Киро! Киро! Не знаев, Киро. Киро, не знаев. Ништо не знаев. Дажеш? Води ги! Чуј ме, Киро, брате! Михајло! Михајло, требаше да те убијам! Михајло! Не знаев, Киро. Ништо не знаев. Лажеш? Добро, знаев. Но не можам ја затвор, Киро. Ќе умрам. И детето. Не можам, Киро. Не можам. Исправи се, ето! Не гледай ме, мој. Михајло го донесе, што можам, што тој ми е брат? Со мене е договор, од мене договор. Каде ги однесе? Во затвор. Што се договори со Евто? Моја кажав цената што мора да ја плати. Око за око, брат за брат. Ќе ве качиме на магариња и без лепи вода ќе ве пуштиме да јавате до Арабија. Со сететето и таму да јадете песок. Се детолирав. Лажам. Ништо немој да ми веруваш. Зошто јас никако да останам чист? Стави ме во цвечиња, пак ќе фатам кир под ноктите. Некои други вокал фрли ги како од бања ќе излезат. Јас те сакам. Ти ме остави како крпа. Сакаш да бегаме? Можеме и Бога да го земеме. Каде? Одам помис. Седи тука. Што е? Што уште сакаш? Сите се затворени. Сите се мртви. Сакаш и мене? Овде. Ајде. Замиле. Ајде, Селиме. Сакаш да го доведам и Боге. Да гледа. Да се учи. Ајде, што чекаш? Ајде, Селиме. Ми го вика името.
trepnuš, sine. Mama je tu. Sevore. Ne plaši, sine. Sevore. Sevore. Слободни сме. Ме разбудија во затворот од најсладок сон. Ајде, велат. Каде? Прашувам. Молчат. Секогаш молчале кога сум прашувал. Ние сме деца. Родителите ни се скарани. Никој не сака да не се ме вскут, да не утеши. Ја сонував султана. Ми ги редеше имињата на сите даноци што ги платиме. Освободете се, вели, од даноците. Што било тоа толку даноци? Емјак, Вергос, Баје, Сибије, Отлакија. Од кој страшно се плашиш, ке ти се остварат. Бев на свадба, имаше таму турли-турли јадења и пијачки, и зурли, и тапани, и веселби до три дена. На третиот ден тргнав назад дома, и зедов за вас сладки манџи едно чудо да ви донесам. Арно ама овде на прагот ме подбра бесни кучиња. Држ не дај, држ не дај, се ми истурија во јазот, во калта. Простете, ништо не ви донесо. Ефто! Ефто! Мајко! Ефто! Ефто, чу! Научи да леташ! Никогаш! Нема да летнеш, ке леташ во место. Но ако имаш малку страст и среќа, местото, ке летнеш со тебе. Од ова ке останат само коски. Мисли на мене. Готово. Хајде да се. Ето. Михајло. Михајло. Винаги с наврем. А цела ноги се моле.
Svinja, utri nalo, mogu izgrize u očame pogled. Ili lošlo sam se mogla i lošlo me razbrao. Ima tu ka nekoj golem uvijek razbiran. Kiro je mrtav. Nema veće koje da te spasi. Tone! Alexis! Alexis!